Воочи Оскарите, екипата на Вчерашни присуствуваше на уште едни награди директно од Лос Анџелес на Пелагонија, Битола. На наша гордост можам да ви кажам дека таму Вчерашни, на чело со Менде Г, ја доби престижната награда за најуспешен новинар од Кравари од страна на Битолската академија на науките и уметностите. Фала, многу фала. Мисли да се расплачам од убо, ама нема да се расплачам и затоа зедов напишав едно убо што е за реквање ко. Најпрвин сакам да и поздравам сите што се присутни овдеки и воено да му се заблагодарам на наградата што од мал уште ја сонував, уште кога работев во Радио Битола. Фала многу, многу среќен ме направивте. Ама мора да си кажам некои работи што ме онегваат како битолчанец. Абе, паразити едни. Базено што рековте дека ќе го направите, што го вети Бранко во 96-та, Љупчо во 98-ма и пак Бранко во 2002-ра, па двојче и така натаму. Кај е базено? Кој треба да знае? Јас ка треба да знам? Кој да му јави на Наташа? Абе, кој да му јави? Та треба сама да знае. Оти базено му е потребен на секој еден битолчанец да си онегва во воата, како што рисо си онегва во моликата. Оти го нема рисо појќе во моликата. И кој го изваи рисо од ресоите на Пелистер? Дали знае да ми кажи некој? Не е убо вака што правите. Ако вака онегвате Битола, абе, ќе се направам како Џакеро, еј! Како Џакеро и ќе видите, јас ќе ве онегвам вас. Паразити едни. И уште еднаш да ви се заблагодарам на наградата, фала многу, и дома ќе бидат среќни и може јас појќе нема сум веќе. Фала ви. Чао.